Добар ден, почитувани претставници на медиумите, почитуван претседател на ВМРО-ДПМНЕ, господин Христијан Мицковски. Се наоѓаме во мултифункционалната зона Чојлија, најголема индустриска зона во Република Македонија, со вкупна површина од 230 хектари. Повод за денешново мое обраќање, значи, големиот исчекор што го направи општина Петровец, а тоа е пред само три дена на електронска аукција општина Петровец стана побогата уште за 17 нови инвеститори. Јас сум горд што трудот што го вложиме изминатиов период за да ја прошириме зоната уште за 30 хектари, денес сме сведоци дека вроди со плод. Ги повикувам сите инвеститори кои учествуваа на електронското надавање, а не ги купија, немаа можност да купат парцели. Вчера објавиме уште една електронска аукција, каде што имаме четири парцели објавено, Г2, лесна незагадувачка индустрија, па нека дојдат, нека учествуваат и они да ни бидат инвеститори во општина Петровец. Јас сум горд што општина Петровец е меѓу водечките општини во Република Македонија по влезот на странски и домашни инвеститори и прва по интерес на странски и домашни инвеститори за инвестирање во зоната во Чојлија.